Па очекуваме да биде се најдобро што може подобро. Да нема некои реперкусии и така. Све да биде поред. Очекувам сите проблеми да се манат, да видиме сите сложни, да работиме сите заедно и да допринесиме нешто што е потребно. Најголемите проблеми, има многу проблеми, генерално да речам, почнувајќи од тоа што образованието, детските градинки, паркови се сака реновирање и така натаму, сакам малце повеќе култура, издигнување на нивото, има многу да речам проблеми, ама се надам дека ќе почнат попалека да се решавате едно по едно, затоа што на вистина му треба на градот малце повеќе издигнување и на културата, и на свеста кај народо, и генерално, многу работи сака да се сменат.